Ќе го искористам правото на контрареплика. Почитувам мислењето и се сложувам. Доколку е така. Но тоа јас барем не го чув од министерот. Еве ќе го искористам правото директно, нема право да ми реплицира, но доволно еден гест. Од ова што го разбрав колегата, дали министер ги има овие 5% предвидено на бюджетот? На мислењето на министерството беше кажано амандманот не се прифаќа и така натаму. Не беше кажано веќе се предвидени овие средства. Еве ќе одам и чекор понапред. Ќе верувам дека не е проблемот во Талат Џафери, во неговите хирови или неговата суета и во неговата интенција да се блокира законот, и ќе ставам претпоставка дека дури уште во понеделник законот ќе биде ставен на седница, ќе биде изгласан и ќе биде усвоен и објавен во службен вестник согласно законот колку се таму 4 или 5 дена. Веќе за недела дена, односно за 10 дена, од денес би имале ние во функција закон со измени и дополнување на законот за финансирање на единици на локална самоуправа. Од каде пари? Ако амандманов не се усвои сега на овој ребаланс, од каде пари? Дали ќе можете да го имплементирате законот? Еве, јас ставам хипотетичка предпоставка дека се ќе биде идеално. Дека овој парламент функционира како што треба да функционира по европските стандарди, дека нема обструкции, дека нема интенција, дека нема тенденција да се обремени работата на општините, дека нема овдека лични интенции за блокирање на законите или за задоволување на хирови. Велиме, функционира све. Еве, колега, од каде пари ќе се најде да се имплементира тој закон? Јас 100 пати до сега имав укажувано дека проблемите во оваа држава се во најголемиот дел поради тоа што оваа власт не се замара со планирање. Ние живееме за куп и ден помини. Вклучително и за вакви закони кои што сите ги засегаат. И конечно, од законов не се сите 100% општини на ВМРО ДПМН, предводени кадри од ВМРО ДПМН. Има и од Алијанса, има и од ДУИ, има и од СДСМ. Па зошто и кај нив да не мисли дека они не се денеска со овие предизвици? Мисли дека дискусиите, преходно анализите не укажале таму дека треба да се промени законот за финансирање на единици на локална самоуправа, дека притисокот од лоши решенија кои што им се рефлектираат со финансиски импликации не се случуваат? Секаде се случуваат. И сега ќе се донеси законот, ќе важи за овие, утре за 4 години или за 8, не е важно, ќе дојдат можеби некои други, но ќе остане. И се сложувам, треба да расте. Па полни усти беа со децентрализација изминатите 15 години. Ако нешто навистина сакаме да направиме структурно, еве да се повика Европската унија препораките, дека треба да има стратешки соработки помеѓу централната и локалната власт. По-стратешко нешто од овој амандман, јас не можам да видам. Дека треба да имаме диалог помеѓу власт и опозиција. И на централно, и на локално ниво. Еве, ние сте биле криви, вие сте биле прави. Вие никогаш не грешите, нели? Така барем сакате да имате имидж во јавноста. Во ред, еве, сте биле грешки. Ако имаме констатација дека ова треба да се имплементира, дајте да го имплементира. Барем нашиот сегмент. Ние не можеме да знаеме Талат Џафери што ќе му текне утре и дали воопшто има намера да постапи согласно законот. Видовме интерпретации на деловникот секакви. Видовме како беа приморани, за жал, многу од нашите колеги без да знаат да дигаат раце. Но во овој сегмент овдека можеме да го донесеме и да кажеме, овие 5% се предвидени, сега се чека следниот момент. Ајде да видиме кога ќе биде пленарната или комисијата да се усвои законот. Токму она што го рековте вие, се сложувам целосно. Ајде, чекор по чекор тоа да го направиме. И со тоа веќе да имаме основа за 2022 да е направена, веќе да размислуваме за чекорите за тие 6% од 2023 година. На крајот на криштата, аката од локалните избори била една, како што би рекла колешката, можеби е потребна промена, можеби е потребно да се согледаат на грешките, но во никој случај катастрофалниот пораст на СДСМ на изборите не беше порака сега СДСМ да ги казнува граѓаните. А вие сакате тоа да го направите со овако. Ама нема друго објаснување. Ја не можам да видам логиката. Ако сите тврдат дека законот треба да се донеси, тоа значи по дефолт дека овој амандман треба да се прифати. Иначе не може да се имплементира. Ќе нема пари од каде да се имплементира.
Ама видете сега, така е законот се донеси. Дали со законот има финансиски импликации? Има. Каде се рефлектираат финансиските импликации? Во буџетот. Затоа овој документ е толку важен. Затоа кога има буџет, застанува целокупната работа на собранието и целиот фокус на сите пратеници, на сите служби, на сите групи е во буџетот на Република Македонија, односно ребалансот сега што го правиме. Еве ќе повторам уште нешто. Во идеални услови за 10 дена ако се усвои законот, како ќе го спроведете? А доколку не му ставите простор Министерството на финансии, може ги изврши текомните трансфери врз основа на овој амандман. Бидејќи таму е предвидена ставка од која што ќе се стрпат средства што ќе се пренасочуваат во единиците на локалната самоуправа. Во спротивно, вие истиот овдека представник на владата го ставате под ризик за секакви пријави. А тоа не е. И најважното, можеби го имав и преходно кажано. Кога и да зборите, да говориме овдека или да имаме размена на аргументи и контраргументи по однос на вкупните капитални расходи. Побарав таква информација, проверете и ќе видите дека сум во право. И во овие лоши сега што се презентирани од страна на владата, вкупни капитални расходи, доколку проверите ќе видите дека најголемиот дел токму од локалната самоуправа доаѓаат. Зголемувањето на овој процент на ДДВ што ќе биде трансфериран до локалната самоуправа нема да биде само за решавање на проблемот со струјата и финансирањето на трошоците за електрична енергија, туку ќе биде за многу развојни проекти кои што на следниот веќе ребаланс или на буџет, вие ќе можете да излезете и да речете дека вкупните инвестиции, односно вкупните капитални расходи биле зголемени. Благодарејќи на градоначалниците од ВМРО ДПМН. Ви благодарам. За кратко да објаснувам.